Интересно ми е што планираме. Родендени, одмори, викенди, состаноци, мени за јадење, што ќе облечеме, кога ќе се облечеме. А колку често ја планираме родителската улога? Колку често застануваме и си ги поставуваме прашањето како: каков родител сакам да бидам? Како сакам моето дете да се чувствува покрај мене? Што сакам да понесе од нашата комуникација? Или можеби кои вредности сакам да ги живее, а не само да ги слуша? Токму затоа во Клуб за родители започнуваме со забава за планирање. Не затоа што животот може целосно да се испланира, сега родителите што ме слушаат се смеат, туку затоа што имаме насока. И кога имаме насока, полесно се враќаме на себе си кога ќе стане хаотично. А хаотично ќе стане. Можеби најважното прашање не е дали ќе направам грешка, туку дали свесно го градам односот што сакам да го имам со моето дете. Ако ова е и твоја тема, вратите на Клубот за родители се отворени до крајот на мај. Се радувам да се видиме внатре.